Здраво! Јас сме повторно на Криптомаката каналот. Она што сакам во денешното видео да го кажам се однесува повеќе на майнингот и ги засегнува сите оние кои што во моментов се бават со майнинг. Има неколку работи кои што се случуваат во майнинг светот во моментов. Ништо нема да се случи во наредните 24 часа или наредната недела. Значи, све е тоа во наредните неколку месеци, но многу ги засегаат мајнерите и сите оние кои што имаат мајнинг опрема. Ништо не е дефинитивно, но еве да видите за што се работи. Во претходните видеа спомнав дека не вреди да се фрлаат пари многу за мајнинг опрема, и дека цените со майнинг опремата отидоа предалеку. Тоест, гледам дека луѓето, поведени од алчност и од глупавоста на другите луѓе, гледам дека продаваат майнинг ригови по ненормални цени, а уште што е по-чудно е што има луѓе што ја купуваат риговите по такви цени. Е, сега која смека и тоа, да видите што следува во наредниот период и да видите дека секој оној што ви кажал дека парите за майнинг ќе си ги вратите за 2-3 месеца, 5 месеца, дека тоа баш и не е така. Најбитните две работи кои што ќе се случат во наредниве, ајде да речам 6 месеци, е тоа дека Етериумот, како Етериум, може да сте чуле до сега, може да не, ќе има апгрейд во јули месец, кој што се вика Лондон. Нели на одреден временски период, Етериум блокчейнот има апгрейд и се додаваат некои работи, како исправки, како подобрувања, како секјурити и така натаму и така натаму. Е сега, во Лондон апгрейдот, кој што ќе се случи во јули месец, дефинитивно е тоа, од вчера или завчера е потврдено, дека во јули месец ќе има апгрейд на Етериум нетворкот, кој што ќе се вика Лондон. Е сега, во тој апгрейд Лондон, ќе има една работа, која што може би сте ја слушнале, може би не, се вика APE1559. Што е APE1559 е нешто што ќе биде додадено во Етериум нетворкот, кое што ќе ги гори, односно ќе им прави брн на фијата кои што се наоѓаат во трансакциите. Е сега, доколку сте майнер и доколку сте запознаен со оваквата ситуација, како оди копањето Етериум, значи основната награда на Етериум майнингот е 2 Етериума во блок. Значи секој најден блок содржи 2 Етериума. Тие 2 Етериума од секој блок се делат на майнерите кои што се конектирани на пулот што го нашол тој блок. Значи, ако копате на Етермайн и доколку се најде еден блок, 2 Етериума пропорционално се делат на сите майнери според нивниот хашрейт на делови. Пропорционално. Кој колку хашрейт има, толку добива. Е сега, ако одите на... Еве, ќе го отвориме и Етермайн, чисто да видам дали можам на Етермайн да видам. Значи, еве го Етермайн, дали има блокови фајл најдени, еве ги блокови, еве ги блоковите што се присетли майнет блок, се еве ги блоковите што се најдени. Е сега, ако гледате од друга страна, секој блок не содржи сега во моментов, не содржи 2 Етериума. Односно, како мислам не содржи 2 Етериума, значи содржи повеќе од 2 Етериума.
баш и не можам да видам овдека. Точно, еве. Значи, еве последниот блок што е ископан, содржи 3,55 етериуми во блокот. Од каде доаѓаат тие плюс 1,5 етериум? Доаѓаат од фијат. Секоја трансакција на етериум блокчейнот, на етериум нетворкот, секоја трансакција е подлежна на фи. Тоа фи во моментов, го взимаат майнерите. Значи, доколку има, да речеме, 1000 трансакции, тие 1000 трансакции што се содржани во последниот блок, значи, ова е тој блок, ева го, ова е блокот, значи, ева има колку трансакции има, 116 трансакции има во тој блок, и небитно е колку етериума се трансферирани во блокот, фито, ева го фито, што е платено за секоја трансакција, и газ прајзот, значи фито, оди кај майнерите. Е сега, со APE1559 сакаат ова фи да го снема. Тоест, сакаат дел од ова фи, да биде као направен, ќе биде направен систем во кој што тој што сака да направи трансакција нема да плати класично фи колку што чини, него ќе има нешто као мала награда за майнерот, за майнерите, а другото што треба да го плати како фи ќе биде изгорено. Со тоа ќе бидат уништени, да речеме. Ако овој блок е најден и има 3,5 етериуми, отприлика 1, нешто етериуми ќе бидат изгорени, уништени. Што сакаат да постигнат со ова? Со ова сакаат да постигнат као дефлација, тоест намалување на бројот на етериуми во нетворкот, со што би се постигнало зголемување на цената, нормално, знаеме кога нешто има помалку, цената му оди нагоре, и сака да ги направат поевтини трансакциите. За тоа што майнерите нема да добиваат толков дел. Е сега, предпоставката е дека кога ќе се случи овој апгрейд, майнерите ќе добиваат различни предпоставки. Некои викаат 20 до 30% помалце етериум од копањето, а негдека, јас колку што гледав, и 30 до 40% намалување на наградата за майнерите. Е сега, како тоа изгледа, да не бидеме малку попросто кажано? Попросто кажано е, еве ќе го отвориме What to Mine и ќе видим. Еден рик со 6 карти 580 има 180 хашрит. Троши струја, ај ќе речеме околу 800 вати. Имате 1% за пулот фи и 1% за майнерот што го користите. Што значи дека дневно еден рик ќе заработи $15. Значи дневно еден рик ќе заработи $15. Месечно ќе заработи $466. Ова го кажувам без струја. Струјата све зависно од кој како копа. Отприлика е за еден рик толку, околу 3000 денари, зависи пак ќе речам во кој временски период копа и дали копа 24/7. Значи ќе го земеме без струја. Значи со вклучената струја, све комплет, не одбивам трошоци со струја, значи месечно $466 со моменталната тежина. Ако не сте приметиле, тежината во последниот месец се зголеми рапидно и наградата е намалена рапидно. Значи се помоци етериум може да копат. Овде вика дека за еден месец
би требало да заработите 0, еве ќе речеме 3 етериуми. 0,3. Што значи? Ако ригот од 6 карти сте го платиле по денешни нормални цени, сте го платиле 2,5-3 илјади евра стар риг, збориме стар, не нов, ќе кажеме и за нов после, не е проблем, значи стар риг, тоа ви кажува дека од прилика ви требаат 7 до 8 месеци да си ги вратите парите што сте ги дале за ригот, по моменталнава цена и тежина. Значи 7 до 8 месеци за да си ги вратите само парите што сте ги дале за ригот. Е сега, до јули месец има уште 3 месеци. Значи, ајде ќе речеме март, април, мај, јуни, 4 месеци цели. Што ги скопате за 4 месеци е ништо да не се смени, за 4 месеци со еден риг би требало да ископате 1,2 етериуми. Значи тоа е околу, ајде, грубо, 2000 долари. По сегашнава, 4 по 4,16, 1700-800 долари. Е, толку би скопале за 4 месеци. Е сега, откако ќе се случи Лондон Апгрејдот, а дефинитивно, еве имаме артикл од CoinDesk во кој што потврдува дека ова ќе се случи во јули. Потврдено и од страната на Ethereum Dev Team-от, така да нема више одоговлекување, ова се случува во јули месец. Ако остане се вака, ако ништо не се, во моменталната ситуација, значи на 466 долари, еве ќе ги зачунеме, 466 долари, по, јас ќе земам средната проценка некоја, околу 30 до 35%, значи еве 30% е еднакво на, значи ќе ви се намали постоечката награда за 140 долари. Што значи? Дека месечно, наместо да заработите 466, еве сега ќе видиме, 466 минус 140 е еднакво, значи наместо 460 ќе заработите 320 долари. Е сега 320 долари е веќе друга приказна. Тука наместо вашите 3000 евра да ги вратите за 8 месеци, кога ќе се намали оваа награда, временскиот период се продолжува, еве ќе лупнам па 10 до 12 месеци. Значи се пролонгира времето на враќање, а тек после да видите дали ќе има или ќе немате профит, тоа е друга работа. Единствена надеж е дека нешто ќе се искористи во наредниот период е тоа дека цената на етериумот од моментална цена од 1500-1600 долари, дека цената ќе се дуплира на барем 2,5-3 илјади долари и дека така ќе остане барем тука негдека добрата заработувачка во на етериум нетворкот. Дали ќе се случи или нема да се случи, тоа е друга работа, ќе видиме понатак. Втора работа што сакам да ја кажам, нели како некој бекап на етериумот, е етериум класикот. Майнерите знаат што е етериум класик, значи во моментов, еве го етериум класик, во моментов, ако гледате, не е баш нешто исплатлив, не е меѓу најтоп исплатливите кои, но сепак носи некаква заработувачка, еве ќе видиме каква. Значи, исто како етериумот, све е исто, и рачунаме дека со него, наместо 466 долари, колку што пишуваше дека заработувате со етериумот, ќе заработите 132 долари, од кои што чисти ви се 75 долари. Е сега, која е разликата кај етериум класикот? Етериум класикот може да го копате со 4 гигабајти карти, за разлика од етериумот. Е сега, што е проблемот со етериумот? Проблемот со етериум класикот, извинете, проблемот со етериум класикот е што и етериум класикот ќе го смени алгоритмот.
ќе ги оставам овие линкови доле што јас ги имам најдено. Значи, еве еден артикл во кој што од февруари 10-ти е ова, релативно ново, е дека Етериум класикот ќе го менува алгоритмот. И оригиналниот Етериум класик ќе има алгоритм SHA-256 или KEChak-3, истото е тоа. А кога ќе се случи промената на алгоритмот, блокченот на Етериум класикот ќе се подели на два. Што ќе биде вториот коин, тоа ќе видиме понатаму. Зошто ќе се случи ова? Ќе се случи затоа што тимовите кои што работат на Етериум класикот, дел од нив се за промена на алгоритмот, дел од нив не се. И нормално, за да тие што се за и тие што се за да не се промени, ќе се направи хардфорк и ќе се поделат на два различни коина. Исто како што беше со пред неколку години со Етериумот и Етериум класикот. Етериумот и Етериум класикот беа едно, исто, оригинално, поради икс причини, да не го должам видео во безврска, имаше некаков хак на Етериум нетворкот со DAO токените, во смарт контрактите на DAO, и тогашните девелопери, за да ги заштитат потенцијалните инвеститори во Етериум нетворкот, решија да го исклучат тој дел од што е као хакиран, да не биде можно да се користи во Етериум нетворкот, но делот тимот на Етериум тогашен тоа не сакаше да се случи и затоа се направи хардфорк во кој што се поделија Етериум, што денес го познаваме како Етериум, е нов чейн, нов коин, а оригиналниот Етериум што беше е у ствари Етериум класикот. И така се поделија на два различни коина. Во почетокот цената им беше иста и поделеността помеѓу майнерите беше иста, но со тек на времето, од икс причини, Етериум го превзема поголемиот број на майнери, цената му се качи енормно, а Етериум класикот остана некако позади и се мачат по последниве неколку години, има доста хакерски напади, реорганизација на блокови и така натаму и така натаму, и сега, пошто нема доволно хашрет, нормално, а истиот алгоритм го имаат како Етериум, доволно е неколку майнери поголеми да се соберат од Етериум нетворкот и може да направат 51% атак на нетворкот на Етериум класика. Е сега, Етериум класикот решиле тимот, делот тимот на Етериум класик, они се повеќе тимови и си да работат као заедно, но еден дел од нив решиле да го сменат алгоритмот. Тоа за майнерите ќе значи дека по правило знаеме дека ша алгоритмите се за биткоин. Значи биткоинот користи SHA-256 или SHA-2. Биткоинот има оваквото. Овој, еве ке видите во овој артикал, ако земете да го прочитате, SHA-3 ќе користи некој алгоритм, исто, кечак, SHA-3, кечак 3, разни миња, но истата приказна е. Објаснувањето на овие што се за да се смени алгоритмот е дека не ги интересираат майнерите толку, него нив ги интересира на подолг временски период да им е сигурен нетворкот и така натаму и така натаму. Што значи дека воопшто не се заинтересирани дали ќе се
копа и со графички или со асици сигурно ќе се копа. Значи овој може да се копа алгоритм со асици. И дали ќе има асици и дали каква ќе биде исплативоста на копање со графички карти, тоа е друга работа. Е сега, препораката што јас ја имам, пошто не се знае точно кога ќе се случи ова, но ќе биде, ајде да не речам, во наредната година. Во наредната година би требало да се случи овој сплит, односно ова поделба на Ethereum Classic и Ethereum Classic некаков кој. Нели кој ќе се подели блокчейнот, кој ќе се направи тој хардфорк. Е сега, советот е, доколку имате, да речеме, повеќе ригови, е, ако сте вистински майнер, нормално, не со еден риг дома и чекате да сте збогатите преку ноќ, значи, доколку сте вистински майнер, имате повеќе ригови, советот е, еден или два рига, да ги оставите да копаат Ethereum Classic, затоа што небитно, од тоа како ќе се поделат и што ќе се поделат, обично, кога се работи за поделба на блокчейнот и се работи за два, ќе се подели еден коин на два различни коина, доколку вие до моментот на поделбата имате некаков коин, значи имате, да речеме, сега имате во моментов ископано 100 Ethereum класици. Во моментот на поделбата, вие ќе ги имате оригиналните 100 Ethereum класици, што ќе бидат делот Ethereum Classic Network-от, тој што ќе го смени алгоритмот, и ќе имате иста бројка, тоа е 100 коини од тој нов коин, што ќе се подели, што ќе биде нов на Network-от. Ethereum Classic, ќе гледате на тука, со прашалник некаков, не знам како ќе се вика тој коин. Што значи дека автоматски ќе добиете и од едниот и од другиот по 100. Нема се поделат на 2, да имате по 50, него по 100. Што значи дека дупло ќе ви се зголеми наградата. И паметно е, сега додека се копаат Ethereum Classic, додека можете да го копате, да имате што поголем број на коини собрано Ethereum Classic, затоа што може да се случи исто како со Ethereum-от. Да се поделат на 2, цената да отиде на едниот кој е многу високо, другиот може би нема, и ама на тој што ќе отиде со цената горе, да не може веќе да го копате. Но ако го копате до тогаш, тогаш имате шанса да заработите добри пари. Е сега, работата не е за преку ноќ, сепак ќе кажам, збориме, интересно е дека може да го копате Ethereum Classic од сега, релативно лесна тежина има, се копа со стари карти, со 2, со 3 гига, со 4 гига карти може да го копате Ethereum Classic. Доколку сакате да инвестирате во иднината, тоеста не ви седи опремата така, за 50 евра месечно, ако имате еден риг за 50 евра месечно, мање више за струјата, значи може да го копате Ethereum Classic и да го чувате на подолг временски период. Ето, тоа е некоја работа што сакав да ви објаснам. Нормално, значи, еве го артикулот за A1559, ќе ви ги оставам овие линкови доле да можете да прочитате. Еве уште еден артикул што уствари ќе се случува со како ќе се горат трансакциите, така натаму, што све се предвидува со тоа. Ништо од овој апгрейд не е добро за майнерите, да знаете. Значи, тоа е најбитната работа. Ништо не е добро за майнерите во Ethereum Network-от со апгрейдот што ќе се случи следен. Значи, само тоа сакаме да го разјасниме, затоа што за трейдерите, за цената на Ethereum-от, да, може би цената ќе се качи. Но по правило е дека секогаш кога сакаат вештачки да ја качат цената горе, обично се случува обратното. Така да ќе видиме што ќе биде. Реално, јас лично и вака,
очекувам качување на цената на етериумот. Очекувам етериумот во наредните 3 месеци, барем до апгрейдот, да се качи дупло. Значи тоа е некоја моја предпоставка, дали ќе биде или нема да биде ќе видиме. Ако се качат цените дупло, тогаш ќе биде супер. Нели, нека уклучат апгрейдот, нека се намали наградата, сепак заработувачката ќе биде нели нормална, пак исто ќе биде добра заработувачката со мајнингот на етериумот, додека ни дозволат да копаме. Но о том потом ќе видиме. Ако останат цените вака или ако падне цената вака, ќе падне во некои понеисплатливи коини. Затоа треба да бидете спремни дека можда треба да размислувате за понатака, за да копате нешто друго освен етериум. И треба да знаете што треба да правите. Тоа е тоа околу етериумот и етериум класикот. Е сега, како што знаете, има и други коини кои што може да се копаат. Нормално, не се толку исплатливи како етериумот, но сепак постојат во на нетворкот работи кои што се копаат и кои што се доста профитабилни. Еве на ова Тумайн гледат и Равен коинот, и Верт коинот, и Вейл, и Зано, и Бим. Значи сите тие се и експансот, и Хавен протоколот, и Дубај коинот, и Етериум класикот, и Убикот, сите овие имаат некаква исплатливост. Не исплатливоста, нели како што сите очекуваат, вау, Етериумот колку носи. Значи да, Етериумот носи, ќе видиме до кога. Дај Боже да трае што подолго, нели, сите сакаме да заработиме што повеќе пари, но јас лично, како мајнер кој што се бави со мајнинг многу години, значи од 2013 навака, некако како да го гледам крајот на копањето на Етериум. Истото што се случуваше со биткоинот до 2013 година. Значи до некоја, ајде не претерам, ама 2012-13 година со биткоинот, и биткоинот можеше се копа со графички карти, но после тоа почнува се менуваат некои работи, престана, измисли асици, направија фарми од билион долари и се заврши приказната со копање на биткоин по дома. Така да и сега го гледам некако крајот на копање на етериум по дома. Некако ми е иста ситуацијата. Ќе видиме што ќе се случува. И тоа е тоа. Сакав да ве запознам со овие две работи, за да не биде после да не фрлите без врска премногу пари за опрема, поготово не за опрема која што е преценета. Гледам на реклама 5 дека продаваат 3090, значи Nvidia 3090 за 140.000 денари. Истата таа 3090 во Сетек или во Анхоч е 130.000 денари. Ја има да ја купите, ако сакате да ја купите. Значи нова карта е у продавница поевтина од тие на реклама 5. Затоа бидете паметни, немој да фрлате без врска пари. Размислете колку пари давате за опрема и играйте паметно. Немојте само без врска да ги лупате парите. Целта ми е да ве научам да преку мајнингот или преку чувањето на некаков коин да заработите пари, а не да загубите пари. Затоа бидете паметни и немој да фрлате без потреба пари. За денеска толку. Доколку ви се допаѓа контентот што го ставам, ве молам кликнете на subscribe и на like батонот, претплатете се на новој канал, оставете лайк, што повеќе лайкови, толку повеќе ќе се гледа алгоритмот на YouTube, ќе го прикажува ова видео на овие простори зборам. Јас не очекувам илјадници лайкови нормално, и онака гледам дека моите видеа ги гледаат 50 до 100 луѓе, но доволно и тие 50 до 100 луѓе да знаат што се случува, доколку навистина ви интересира мајнингот и доколку имате инвестирано во мајнинг опрема, па сакате да знаете што се случува од прилика. Има, може да видите на еден куп големи канали на YouTube за крипто коини, но
приметете дека 95% од нив, освен Beats Beat Tripping и чат пат уште еден двајца што се наоѓаат майнери, никој друг не збори да мајне, сите тие се трейдери, сите тие се трейдери и поема нема што се случува во майнинг светот. За нив е майнингот страшно нешто. Затоа ве молам, кликнете на лайк и да се гледа што повеќе ова видео, што повеќе луѓе да се едуцираат околу криптовалутите, майнингот, инвестирањето во майнинг и во криптовалути и така натаму и така натаму. Ви благодарам што ме гледате и се гледаме во наредното видео. Поздрав!